Експерти од градежниот факултет денеска извршија увид на свлечиштата над Битола на патот Ресен Прилеп, каде по долго време има одрони на земја и камења, откако овие свлечишта станаа активни по периодите на интензивни врнежи кои во февруари и март ја зафатија Пелагонија. Целта е да се изработи проект со кој ќе се дојде до трајно решение за свлечиштата. Во текот на денешниот ден проектната задача ќе биде готова за трајно решавање на ова клизиште и мислам дека во најкраток можен ред можно време ќе биде и овореализиран. Од Македонија пат велат дека од свлечиштата постојано има одрони поради што се интервенира и по неколку пати дневно за да се устрани материјалот кој паѓа на патот. Секој дневно интервенираме на одроните. Самите видовте дека на првиот одрон веќе направивме габиони во должина од 40-50 метра. Одроните се појавуваат секој дневно и не може да се следат доколку не е затворен сообраќајот. Поради ваквата состојба, локалното население стравува за својата безбедност. И коли шода по дрва, може штета да се убие некој. Стравни? Стравни ами како? Децата? Децата ни е страв да ги пуштаме. Идат на капење наваму на лето. Иако поради одроните сообраќајот од овој пат се пренасочува преку централното градско подрачје, дел од возачите и натаму не ги почитуваат препораките на полицијата и на собствен ризик возат по овој пат.